Денес во вестите на имне телевизија ќе гледате. Со блокада на две локации сливопроизводителите од Илчевско повторно излегоа на протест. Барањата остануваат исти, а мотивот е немањето слухот надлежните. Ке успеат ли државните институции и општините од 1 септември да заштедат 15% електрична енергија? Повеќето се категорични дека штедење ќе има, но не и рестрикции на штета на граѓаните. Споменикот на слободата во Кочани ќе се концентрира и реконструира со средства од фондот на амбасадата на САД. Почетокот на проектот беше означен вчера вечер. Младите ентузијасти од Штип со нова акција за чистење на манастирот во село Горни Валван во очи на празникот Успение на Пресвета Богородица. Упатуваат апел да се вклучи секој што може. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.